Секојдневни протести од 26 април, доколку не бидат исполнети барањата за зголемување на бодот на 103 денари во бруто износ, најави Конфедерацијата на слободни синдикати. Со ваквото зголемување ќе има разлика во платите на вработените со различни квалификации и најниската минимална плата би била 18.200 денари. На 30 март излегоа на предупредувачки протест и се крајно разочарани и се чувствуваат манипулирани од односот на владата кон вработените и кон нас, кон синдикат. Имено дознаваме дека денеска е законот за административни службеници во собраниска процедура на пленарна седница. Закон кој е подсинувачки и се надеваме дека денеска нема да биде изгласан од причина што платите на административните и јавните службеници ќе бидат покачени за само 100 до 200 или 300 денари. Според КСС со овој проблем се засегнати околу 100.000 работници во државата. Според нивните сознанија, следниот месец ќе има вработени кои ќе добијат плата и под минималецот. За Конфедерацијата е неприфатлив предлогот на ССМ за линеарно зголемување на сите плати за 2806 денари во нето износ. И додека вработените одречиси сите сектори од државава изразуваат незадоволство преку протести и штрајкови, истовремено се соочуваат со огромни притисоци. Таков е примерот на Стојче Јовановски, кој откако е начело на синдикатот во КПУ Затвор Скопје, се соочува со два откази кои се во жалбена постапка во моментов. Синдикатот известува уредно за синдикална активност, јас кај шо кога отсутствувам од работа. Но они не ги земаат предвид нашите известувања и ми го рачунаат како да не сум ги известил. Имаме уредно докази дека сме ги известиле и дека сум отсутствувам од работа, но не ги взимаат упредит нашите известувања и за неизвестување ме бркаат од работа заради синдикална активност. Јовановски додава дека вакви притисоци никогаш немало. На притисоци се жалат и вработените во градинките и основните училишта, откако започна генералниот штрајк на СОНК минатиот понеделник.